Добар ден на сите. Најпрво им сакам да ви се заблагодарам за присуството на медиумите во Волкав голем број. Верувам дека се присутни од целиот регион. Денес ми е голема чест и задоволство што како председател на владата и како држава Северна Македонија сме домаќини на овој исклучително значаен состанок на лидерите на земјите од Западниот Балкан заедно со високи представници од Соединетите Американски држави и од Европската Унија. Тука е присутен помошникот државен секретар на Соединетите Американски држави за Европа и Евроазија господинот О'Брајан, заедно со представници на Европската Унија, директорот за проширување Копман и представникот на Борел господинот Маковец, како и представниците на меѓународните институции и финансиски и трговски, значи Европската банка, регионалниот совет за заеднички пазар, ЦЕФТА и така натаму. Целта е, како што веќе најавивме, да разговараме за планот за раст на Западен Балкан, кој што представува навистина конкретна акција на Европската Унија во делот на зголемување на регионалната соработка помеѓу државите, но и вклучување на заедничкиот европски пазар. Разговорите започнаа вчера со заедничка вечера на лидерите. Представничката, односно председателката на Советот на министри на Босна и Херцеговина, заради друг состанок на високо ниво во Сараево, ќе биде присутна преку видеоконференцијска врска. Сите други лидери се присутни денес во Скопје. Ќе усвоиме и заедничка декларација, која што ќе представува заложба за спроведување на активностите, кои што представуваат прво реформи во нашите држави, второ зголемена заедничка соработка и трето спроведување на активностите од планот за раст, кој што ќе донесе и реформи, ќе донесе и поврзување, меѓутоа ќе донесе и финансиски инструменти во висина од 6 милиарди евра, 2 милиарди во грантови и 4 милиарди во поволни кредити кои што ќе ги гарантира Европската Унија. Веќе разговарам и за конкретни активности, а тоа е вклучување во СЕПА, односно укинување на голем број на нетарифни бариери, воведување на зелени линии помеѓу државите, се со цел зголемување на трговијата, намалување на трговските бариери, зголемување на конкурентноста на економиите на земјите од Западен Балкан и нивно побрзо вклучување во заедничкиот европски пазар пред формалното вклучување на државите во Европската Унија. Сакам да ви се заблагодарам уште еднаш. Во текот на денот ќе имаме и пресконференција заедно со сите лидери, бидејќи наскоро започнува состанокот на кој што ќе бидат присутни како представниците на меѓународните финансиски институции, така и сите други лидери на Западен Балкан и представниците на Соединетите Американски држави и Европската Унија. Ви благодарам. Ако имате прашања, може да ги одговорам, може и да одговориме на пресконференцијата. Фала ви.